Екипите од Третата македонска фудбалска лига нема да добиваат субвенции од Министерството за спорт, рече министерот Борко Ристовски. Како што вели министерот, нема да се субвенционира Трета лига во било кој спорт, не само во фудбалот, бидејќи, како што вели, нема економска исплатливост во финансирање Трета лига. Ние цениме како Министерство за спорт дека субвенционирање на Трета фудбалска лига воопшто нема да има во нити еден спорт, не само во фудбал, затоа што ние не сме држава која што имаме буџети, не знам кој знае колкави, па да можеме да си дозволиме и на крај на денот не гледаме никаква економска исплатливост во тоа да финансирате Трета лига, без разлика дали се за фудбал, кошарка, ракомет, одбојка или било кој друг спорт. Мислам дека треба да се, наместо тој квантитет од три лиги, да се сконцентрира во прва и втора и да се направи една стратегија. Ние имавме во текот на вчерашниот ден иницијален состанок со претседател на Фудбалската федерација и направивме начелни некои договори како ќе изгледа субвенционирањето во фудбал конкретно. Што е уште поважно, ние веќе имаме еден таков стратегиски договор со Одбојкарската федерација на Македонија. Во наредниот период ќе имаме и со ракометната, и со кошаркарската, со фудбалската веќе го остваривме и мора да има една заедничка стратегија што ќе финансира државата, затоа што знаете и сами дека во изминативе 7-8 години се финансира спортот, меѓутоа апсолутно никаков напредок има. Со самото тоа ќе каже логично нешто, ако вие сакате да имате спорт како до сега, треба да го финансирате и како до сега. Така да ние не сме за финансирање како до сега и да имаме спорт како до сега. Министерот Ристовски вели дека спортот не е социјална мерка, спортот не е земјоделие, па да се финансира се и сешто, како што вели министерот. Сите мора да сватат, и Трета лига, и Втора лига, и фудбал, и генерално спортот, мора да свати дека спортот не е социјална мерка. Спортот не е земјоделие, па да финансираме се и сешто. Треба да се знае во државата што се финансира, начинот на кој се финансира и кои бенефити ќе ги видиме од финансирањето. Значи, во изминатиот, кога е ваучерот воведен, 7 години, 8, не знам точно колку е, меѓутоа 7-8 години спортот е буквално на ниво на, не знам, никакви резултати нема, никакви успеси немаме, нити се развива, зголемување немаме на млади деца. Сите само отвараат клубови за да ја добиваат таа помош од државата, што мислам дека е апсолутно погрешно и ние тој начин сакаме да го смениме. Нормално во интерес на спортот и на вистинските влюбеници во спортот и на крај на денот ќе бараме и бараме резултати за се она кое што е добиено од државата или ќе го добиваат во иднина. Министерот додава дека некои работи мора да се променат, вели дека имало голем број на проневери. Значи, некои работи мора да се променат и во начинот на функционирање, и во начинот на функционирање на субјектите кои што ги добиваат тие средства, затоа што има многу голем број на проневери. Сето тоа се истражува, до сега имаме откриено барем десетина малверзации. Во Македонија во фудбал постојат пет региони на Трета лига, односно Исток, Запад, Југозапад, Југ и Север.